Со резултатите кои ги постигнавме со ЕУ поддршката обезбедена преку ИПА фондовите, направивме голем исчекор и промена на концептот на администрирањето на даноците во Македонија, но и промена во пристапот до нашите услуги. Ова го истакна Сања Лукаревска, директор на Управата за јавни приходи, при промоцијата на новите даночни услуги Е-персонален данок. Лукаревска посочи дека во овој проект вградени се најдобрите европски практики по македонски рецепт и развиени се услуги со кои можеме да се носиме рамо до рамо со модерните даночни администрации. Новите електронски услуги за персонален данок овозможуваат во целост поедноставување на постапките и намалување на административниот товар за пријавување и плаќање на данокот од страна на фирмите и на граѓаните. Исто така, овој систем обезбедува информации за другите државни институции, со што индиректно ќе влијаеме и го дадовме нашиот придонес кон подобрување на услугите на јавната администрација во Македонија. Еден од бенефитите од новите даночни процедури е укинување на годишните извештаи за персонален данок за фирмите, исплатители од 2019 година. За жал, оваа макотрпна работа сметководителите ќе ја имаат и во 2018 година. Издавањето на пополнетата годишна даночна пријава од страна на УJП е долгоочекуваната реформа која треба да ги намали долгите редици пред даночните шалтери во 2019 година, кога според Лукаревска на граѓаните ќе им се овозможи нивните приходи кои ги оствариле во 2018 година да ги проверат, потврдат или коригираат електронски, бесплатно и едноставно преку новиот електронски систем Е-персонален данок. Поднесувањето на електронските пресметки за персоналниот данок кој се плаќа во текот на годината планирано е да отпочне од 2018 година за фирмите и граѓаните. Лукаревска посочи дека се во исчекување на донесувањето на измените на Законот за персонален данок на доход, кои што ќе овозможат резултатите од овој проект да се имплементираат и да се користат од страна на сите граѓани во даночната пракса. Ова е крај на еден проект, истакна Лукаревска, но ќе има и други важни проекти кои со поддршка на Европската Унија се веќе отпочнати, а ќе овозможат да се исполни мисијата на УJП, а тоа е обезбедување на висок квалитет на услуги за даночните обврзници, поедноставени даночни постапки за навремено и точно исполнување на обврските и правилно и ефикасно собирање на даноците, како и навремена подготовка и исполнување на критериумите за влез на Македонија во заедницата на европските држави. Проектот Поедноставување на процедурите за пријавување и плаќање на персонален данок на доход за даночни обврзници, физички лица, кој што успешно се имплементираше во изминатата година, е финансиран од Европската Унија во вредност од 98 530 евра.